Обилните врнежи кои го зафатија источниот регион во изминатите неколку денови го зголемија нивото на водата во езерото Калиманци. Мерењата покажуваат дека средниот доток на вода изнесува 3,5 метри кубни во секунда, додека средниот истек на вода за полнење на нивите под ориз изнесува 6,4 метри кубни вода во секунда. Иако нивото на акумулирана вода е намалено за 14 сантиметри, во акумулацијата Калиманци со денешниот датум има 78 милиони и 926 илјади метри кубни вода, што е задоволителна количина ако се има предвид податокот дека пред месец дена наводнителната сезона почна со 75 милиони метри кубни акумулирана вода. Вишокот количини вода ќе бидат насочени за извршување на наводнителната сезона за површините под ориз, кои со рестрикцијата поради сушата се застапени на 2500 хектари во атарите на општината од регионот. Ова би требало да го ублажи незадоволството на оризопроизводителите, кои во сеидбениот период се соочуваат со недостиг од вода. Ја имам 3 хектара, два посеја, уште еден имам за сеење, нема вода. Водата, ја не знам колку има таму, кај нас ја нема. Слабо доаѓа и идеме по 2 декара да напуниме вода, ќе седеш 3 дена таму, не ни е тоа работа, само да чекаме ние. Инаку досега се засејани над 80 на сто од планираните површини за сеење.